Со оглед на тоа дека имаме училишта со различен број на ученици, исто така имаме училишта каде што има недостаток на психолози, сметам дека не ги задоволува стандардите и сметам дека треба да се вработат повеќе психолози во согласност со бројот на учениците. Ако станува збор за училиште со 1000, 1500, 2000 ученици, и ако имаме само еден психолог и, мислам, и можеби некаде и некомплетна стручна служба, автоматски од тука произлегува дека, нели, бројот на проблеми би бил потешко решлив. Во рамките на Детска амбасада Мегеши имаме линија за СОС линија за деца и млади, Ало Бушавко, во која што се јавуваат деца и млади и ученици. И во извештајот од 2022 година во прво место беше потребата, значи, јавувањата за поддршка на ментално здравје, што значи дека менталното здравје е проблематика на која треба да се фокусираме, меѓутоа, за да се фокусираме на тоа, треба да има доволен број на психолози вработени во училиштата, а тоа значи дека за да се разговара со психолог не мора да се има некој проблем или некое недоразбирање или некоја тепачка или закачка меѓу учениците, него да се биде тоа како рутина, за да може децата, учениците да споделат, и учениците и младите да споделат тоа што нив им тежи.